Истински комплимент е да слушам вакви зборови од некој кој знам дека е вистински критичар и кој е многу искрен пред се. Освен тоа би сакала многу да ти се заблагодарам за денешново гостување, за денешново интервју што одвои време за нас. Ми беше вистинска чест да разговарам со тебе и да ги слушнеме се тоа што се случува најново. За крај би сакала да те прашам дали моментално имаш некој нови ангажман, со што моментално се занимаваш? Посветете на вистина од срце на што го мислам, а секогаш сум за тоа да се истакнат вистинските вредности кај еден човек и она што е специфично за него. Од срце ти ја подарувам книгата, од срце ќе подарам книга и тука за собствениците на кинескиот ресторан. Моментално, значи, да, добив и една уредничка позиција во еден нов сайт кој ќе е многу постручен и многу корисен за луѓето, покрај скандал.мк, ќе го уредувам сайтот осигурување.eu, на кој што луѓето ќе може да се информираат за осигурување на својот живот, на имотот кој го поседуваат, највредните нешта. Значи, подпомогнато од австрийската фирма Граве и сите други осигурителни компании, од Сдруженијето на овластни застапници на осигурување во Македонија. И ајде, така, бидејќи минатата година пеев на новинарите пеат со веселата љубава песна Лидуд од Мајо Джаклиевска, добив понуда за учество на еден музички фестивал. На почеток ми беше смешно, но може би велам, ќе се предомислам и пак и оваа година ќе запеам нешто, но како и да, ако тоа се случи, ексклузивно право ќе го има убавата девојка со сјајна насмевка и мила душа Ана да го каже во својата емисија. И ако навистина нешто на музички план снимам, Sky телевизија ќе има привилегијата први да го објават тоа и први да го пуштат во етерот. Така, значи Вале почнува авторска и музичка кариера и со време. И туточки, ќе тераме, ќе видиме до каде што све ќе... Да, добро, нака чисто за своја душа, ако се нафатам на тоа, ќе биде чисто нака. Уште една оддишка на душата, уште еден весел момент за мене, бидејќи јас во принцип тврдам дека животот има весели моменти, во ситниците се сочинети тие весели моменти и не треба човек никогаш да му бидат пречка нити средината во која живе, нити годините, нити здравствената состојба, дури нити статусот обштествен, нити финансиите. Кога нешто сака да го направи, нека го направи со љубов, чисто заради свој кејф. Така, благодарам. Ти благодарам уште еднашка за присуството денеска. Ми беше вистинска чест, а верувам дека и на нашите гледачи. Најважна земјоделска гранка во Кина било